Современиот туризам е жестоко конкурентен. Тоа посебно се однесува на спортскиот туризам. Спортскиот турист е посакувана категорија за секоја дестинација, имајќи ја предвид неговата карактеристика како добар потрошувач. Ако ги анализираме ресурсите поединечни за спортски туризам во опкружувањето, тогаш ќе кажеме дека ситуацијата не ни е поволна. Ако се повикаме пак на тврдењето дека не е конкурентна онаа дестинација која има повеќе ресурси, туку онаа која подобро управува со нив, тогаш посочувам дека и ние имаме своји атрибути. Тука првенствено мислам на природните ресурси и нивната неприкосновеност, како и теренската разновидност. Имаме чисти езера и реки, имаме недопрени планински превои кои што нудат автентични спортски искуства. Климатските карактеристики овозможуваат целогодишна спортска активност. Културно-историското наследство е дополнителен атрибут кој што треба да биде интегриран во спортско-туристичките производи, како што се пешачките тури, велосипедските тури или пак да биде локациска единица на определено спортско случување. Ценовната достапност е исто така дополнителен атрибут кој го имаме. Од нашата проактивност дефинитивно ќе зависи понатамошната позиција на спортскиот туризам во државата.